Гледате Република видео подкаст. Регионалното поврзување како услов или како замена на процесот за евроинтеграција. На самитот во Трз за Западен Балкан минатата година можеа да се слушнат пораките дека поврзувањето на земјите во регионот е клучно за забрзување на процесот на евроинтеграција. Па така и забрзување во сферата на економијата, посебно во секторот на мали и средни предпријатија, во ИТ секторот, младите, образованието и борбата против корупцијата. Па прашањето е дали и колку овој процес може да е замена за процесот на зачленување во Европската Унија. На оваа тема денеска разговараме со професорката Силвана Мојсовска од Економскиот институт во Скопје и професорот Тони Дескоски од Правниот факултет во Скопје. Професорке, вие на вашиот блог, во вашиот блог на Република пишувате дека и покрај тоа што регионалната соработка е услов за Европа, во однос на евроинтеграциите, секогаш на крајот се мери индивидуалниот напредок на секоја земја. Па што е поважно во овој случај, регионалното или европското поврзување? Индивидуалниот напредок за државите е секако најважен. Меѓутоа, регионалната соработка е еден од елементите кој исто така е ставен како дел од процесот на евроинтеграција. Тоа не е нов услов, значи регионалната соработка е составен елемент од спогодбата за стабилизација и асоциација, која секоја држава од земјите за Западен Балкан мора да ја потпише за да може да напредува во процесот на евроинтеграција. Меѓутоа, со тек на годините, регионалната соработка добиваше нови форми и димензии. Најновата форма е идејата за воспоставување на регионална економска зона, нешто што значи поврзување и во сферата на слободното движење на трговијата, на стоки и на услуги, слободно движење на капитал, слободно движење на пазар, а овој пат, како дополнителен елемент, е и поврзување на овие земји во областа на дигиталните технологии. Професоре, дали се воведува, еве како што професорката вели, паралелизам во овој процес? И зошто е важно регионално формирањето на таа заедничка економска зона и транспортната заедница? Дали е тоа на некој начин подготовка да се биде дел од тој заеднички европски пазар? Денеска се инсистира на евроатлантски интеграција. И во тој контекст, имајќи предвид дека нема ниту една земја која што е што туку завлез во Европска Унија, туку сите имаат помалку или повеќе една цела низа на задачи, значи имаат потреба од индивидуален напредок, згодно е, паралелно со индивидуалниот напредок, да се работи за отстранување на причините кои што овие земји ги доведоа во ситуација да меѓу себе имаат сериозни проблеми. Или поинаку кажано, треба да се отстранат последиците од воените судири од 90-тите години. Земјите што се во регионот и кои што треба да остварат интеграција се Босна и Херцеговина, Србија, Косово, Црна Гора, Албанија и Македонија. Меѓу некои од нив дури не се ни признаваат. Значи, она што Европската Унија сака да ни го порача, и јас би рекол дека треба да ни го наметне, е прво меѓу нас, односно во процесот на евроинтегрирање, прво меѓу нас да ги расчистиме разликите, од и инаку какви ќе бидат тие нови членки кои што меѓу себе не се ни признаваат. Тоа е абсурд. Абсурдот мора да се надмине и оттука паралелно со индивидуалните задачи нужно е да се работи на регионалната интеграција како форма на отстранување на меѓусебните недоразбирања. Професорке, во однос на Македонија, што, ако гледаме од тука од Скопје, во овој паралелен процес, треба да биде предизвик на Македонија? Значи, регионалните или евроатлантските интеграции? Значи, двата процеси коекзистираат цело време и ова не е прв обид на Европската Унија да ги натера земјите повеќе да соработуваат. Кога велам не е прв обид, тоа го велам затоа што обидот, за кој сите знаеме, е ЦЕФТА. Беше воспоставена 2006 година. Идејата беше да се воспостави зона на слободна трговија. За жал, наместо да се поттикне трговијата, трговијата во овие 10 години се намали.
Извозот се намали, зборувам интрарегионалната трговија, некаде за 11%, увозот се намали за 6%. Зошто се случи тоа? Затоа што најголемите трговски играчи во регионот, тоа е пред се Србија, меѓутоа тука удел има Босна и Херцеговина и Македонија, едноставно добија можност повеќе да се фокусираат на пазарот на ЕУ. ЕУ има 450 милиони потрошувачи, а Балканот има некаде околу 20 милиони потрошувачи. Тоа значи дека се работи на одстранување на административните бариери во ЦЕФТА, се работи на воспоставување на одредени институции, меѓутоа резултати нема. Токму заради тоа јас не сум голем оптимист дека регионалното економско интегрирање на државите ќе биде процес во кој тие силно ќе влезат и ќе имаат желба да се позиционираат себе си подобро регионално отколку на пазарот на Европската унија. Од тука Македонија ќе ги направи сите административни усогласувања, ќе ги донесе сите закони кои треба да се донесат, за да може тој дел на хартија да биде испочитуван. Меѓутоа, самите гледаме дека фокусот на Македонија е на поместување на процесот на интегрирање кон ЕУ и кон НАТО, токму на самата држава. Еве, неколку пати се спомена и политичката ситуација, политичките односи. Колку политичките односи меѓу земјите во регионот се клучни за поголема регионална соработка? Тој процес е двосмерен, како што можеме да видиме. Еве, професоре Десковски, вие. Регионалната соработка има политичка димензија и економска димензија. Економската не може ни да имате, ако ја немате политичката. Практично, добрите политички односи се основа за развивање на добри економски односи. Во тој аспект, регионалната соработка или прв чекор, прва пречка, која што би ги откочила процесите, е српското признавање на независноста на Косово. Тоа е всушност почеток на расплетувањето на финалето на југословенската криза. Она што е точно, дека ЦЕФТА не го даде резултатот, е токму поради тоа. И во ЦЕФТА најголемиот или еден од најголемите кочничари е повторно Србија во својот обид да ги спречи процесот на признавање на Косово и да го спречи новото безбедносно сложување на Балканот. Политичкиот притисок од страна на Европската унија, земјите меѓу себе да ги решат политичките прашања, спорните прашања, е многу силен кај сите од нив. Идејата да се наметне добрососедство, велам да се наметне, па тоа понатаму да стане начин на функционирање на овие држави, е исто така нешто што овие држави тоа како треба да го прифатат. Меѓутоа, во однос на економијата ги имаме одлуките на бизнес заедницата. Не можете никого да натерате да функционира во одредена средина, ако за тоа навистина не добие многу привилегии. Ваквото поврзување за кое на почеток ме прашавте, транспортното, исто така ќе бара многу субвенционирање од страна на земјите. Значи, прашањето кое треба и во Европската унија да си го постават, а и државите, кога се подпишува ваква идеја, се носи ваков заклучок, е колка ви се трошоците за тоа. И дали тие трошоци, секоја држава е кадарна да ги поднесе. Трошоци не само финансиски, туку и ангажман на персонал. Кој процес ќе му се даде примат? Процесот на индивидуално интегрирање или процесот на регионално интегрирање? А ќе се согласиме тука сите, дека ресурсите во сите држави се за жал повеќе од ограничени. Во тој контекст и Македонија и Грција имаат добра економска соработка, меѓутоа проблемот со името на Македонија веќе 2,5 децении тежи на државата. Еве, последно прашање за двајцата. Во овој момент во државава лебди еден, условно речено, оптимизам дека е почеток на крајот на решавањето на овој спор. Како вие гледате во оваа фаза на решавањето на проблемот со името на Македонија? Сега постои еден силен оптимизам дека прашањето ќе се реши.
Очигледни се напорите од трите страни, ќе кажам, значи и од Македонија, и од Грција, и од страна на меѓународната заедница, тука пред се ги вбројувам Обединетите нации, под чие покровителство се води процесот, и Европската унија. Меѓутоа, овој процес, самото решавање ќе биде, ќе траа известен период. Дури и да се договорат за име. Кој ќе биде механизмот на верификување на тој предлог внатре во двете земји? Ги видовме реакциите на во двете земји, значи тоа нема да оди лесно. Дали ќе се одбере механизам референдум или ќе се оди на друг начин? Понатаму, тоа значи дека земјите, власта во секоја од овие две држави треба да биде подготвена да ја поднеси одговорноста за следниот политички чекор што ќе се направи. Но од друга страна треба да се запрашаме што ако не се реши проблемот со името. Значи досега ние сме веќе долго време во вакуум. Стагниравме во однос на евроинтеграциите, отидовме чекор наназад во однос на економскиот раст и развој, имаме исто така одредени надолни тенденции во многу сектори. Доколку не се реши проблемот со името, тоа ќе значи уште еден застој во евроинтеграциите и тоа ќе значи започнување на еден период во кој земјава ќе треба да си наоѓа ново лежиште, да се позиционира некаде. Затоа што 25 години живееме со идејата дека нашиот процес на евроинтеграција ќе напредне. Сето ова упатува на исклучително сложена состојба и дискусиите во смисла на тоа кое име, каков ќе биде договорот за името, кај народот запираат некако тука. Меѓутоа, треба многу повеќе да се информираме како граѓани кои се последиците и од едната и од другата опција, заедноставно како држава да го избереме оној пат кој ќе наоднесе кон подобар живот. Денеска и НАТО сојузниците и членките на Европска унија имаат животен интерес да Република Македонија се интегрира најнапред во НАТО алијансата, како би се зголемил притисокот кон Србија за признавање на Косово, откочување на босанскиот проблем и истиснување на Русија од регионот. Од тука е зголемениот притисок кон двете држави и она на што сме сведоци денеска, тој големиот оптимизам, е надежта дека Република Македонија ќе биде доволно неинтелигентна да по 10 години го прифати грчкиот предлог за преименување. Мислам дека тоа не може да помине. Едноставно, суштинско преименување во Нова Горна или каква год Северна Македонија не помине. Whatever Македонија не поминува, а посебно што тоа во нашата држава е веќе затворено прашање, мора да оди на референдум. Ние имаме консензус меѓу двете водечки политички сили, консензус ставен на избори во три изборни циклуси во кои што едната и другата се заветува на одење на референдум. И сега, кога имате таквата ситуација, јасно е дека наводниот оптимизам може да се базира само на едно. Информација дека Грција би попуштила дополнително за да дојдеме до некоја разумно решение. Во овој момент јас такво нешто не гледам. Може би внатре во процесот на преговорите тоа е направено, меѓутоа надворешно ниту една од страните не манифестирал, односно Грција не манифестирала дека е спремна да го направи следниот чекор и да се помести од Горна whatever Македонија до некаде некое разумно средно решение, може би со Скопје во Заграда и така натаму. Од тука, нашиот примарен интерес е влез во НАТО, не решавање на спорот за името. Ви благодарам за учеството во видеоподкастот на Република.